Дебел! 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 Шо направи, бе? Дебел! Стани, бе, Дебел! Ало, не ми се губи, брат! Не ми прави вака, бе! Шо е, шо? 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 Шо, јајца? Какви јајца, бе? Кои јајца, бе? Нога на јајца. А, мојата нога ти е на јајца. Стани, бе, Дебел. Зоки! Зоки! Фала ти, брат! Абе, четири оставив на билетара карти. А шо не ме пуштија сите? Не, па, абе, ѕвони му на Слави, шо он ги има овакво. А, абе, Дебел, бе! Од истачинија јадевме, мама ти. Стани, немој сега да ми умираш, ми издржи, бе, Дебел. Кажи. Шо? Максим Димитриевски. Максим Димитриевски. Абе, бегај таму, бе. Абе, кога ќе погледнеш десно натаму, не те потсеќа на Битола на паркот Истуе? Не, мене лево кога ќе погледнам на Штип ме потсеќа. Оттаму мириса на пастрма, или? Да. Момци, како сте? Одлично. Да. Не препишуј, бе, одговарај си сам. Томски, како реши да се бавиш со инфлуенс? Тие од Инстаграм ми се јавија, вика, ти си дечко печен за ова и тоа е. Како реши да се бавиш со нешто што е многу поразлично и што, да речеме, си прв од актерите кои што се бави со инфлуенс? Најдов некој начин како да стигнам до тоа да го испромовирам актерството. И тоа ми беше алатка. Така. Дали вреди или дали се исплати да се бави човек со оваа професија? Исплати, значи дали имаш доволно пари. Аха, па некад се исплати, некад каснат со фактури. Не е толку материјално прашањето, па коментарите од луѓето што ги слушаме секој ден. Ќе даваше на giveaway сега коментари. Четири комплименти ќе ти давам на giveaway. А, од минатите коментари ќе доделиме два. Види, актерството плюс ова можеш да го испромовираш, супер е, баш е алатка една. Може да ни помага. Еј, еве го дечкото со пастата за забите. Цело време, дај да видам дали ти се били забите. Абе, работи тоа? Виц битка. Како дојде до целата идеја? Ајде, слободно, влагајте се. Не, бе, не, кажи бе, како ја дојдов, ајде. Не, бе, ајде. Со колегите си кажувавме вицови, кој ќе се насмее, јадеше онакво. Тоа е 2021 година и го оставив можда 4 години у фиока и сега дое времето кај што можеше да се направи. Да. И ти си ми дел исто така од проектот. Да, да. Имавте едно пътешествие со патување, некои вирални видеа кои што беа Заради него. А, бевме негде. Кај бевме? Не знам кај бевме. Генерално за тоа патување беше он крив. Како може ти да слушаш да ти кажува некој кај ти го држиш воланот, ти возиш? Планираме наредна година да правиме поголемо такво патување. Колку како јавни личности сте подлежни на хејт коментари и како се справувате со тие работи? Ќе кажеш? Се справуваме со сок. Да не се подречам, не сум имал кој знае колку. Во пораки па воопшто. Во коментари се случува понекогаш така, ама тоа човек што буквално не те познава, не те следи, не ти го знае ни концептот, ни ништо што правиш. Од нигде никаде му излегол рилот, не му се допаднало и кал. Решил да јебе мама. Решил да калне. Да, да. Викам, како изгледа човекот што пишува хејт коментар, да ми кажат дебел, добро, знам дека сум дебел, кажи нешто друго. Голема глава имаш, добро. Дали на ВЦ шолја седи пишува. Е, како изгледа тоа кога го пишува хејт коментар? Како реагирам? Му пишувам одма коментар бек дека така го носи видеото алгоритам. Доколку не би се бавеле со ова, што би правеле? Нешто со музиката ќе биде, ја не знам да работам ништо друго освен тоа. Фрлен сум во театар од дете и Зоја ме праша на приемен што ако не те примам, што ќе работиш? Ќе возам такси. Пошто немам друга опција. Не знам ништо друго. Томски. О, фитнес тренер ќе биде. Што знам, туризам. Колку му е кеф да угости луѓе, тоа не е реално. Он да ти покаже, да ти каже кај да јадеш на добро место, некогаш и досаден, ама знаеш, он сака да Што, за Ама креш? пак би го снимал тоа, брат, не може да не го снима. Е, да, да, да. Греота е, стварно. Греота камерата. Што би им препорачале на помладите, доколку би сакале да се бават со ова што го правите? Да не јадат колку нас. Јас би да ги охрабрам сите да го прават. Која Марина, бе? Не, бе. Абе, шо и да работат, единствен противник што треба да им биде, да бидат противници на сами себе. Да си бидат свој. Допреку се укочи. Шо и да правите? Абе, па нели едниот го закочуете, другиот зборува. Не, тоа е друга емисија, ќе ти јебам главата. Момци, фала ви многу. Шо фала ти, бе, прво вакво ти доаѓа, ме утепаа одма, бе, брат, бе. Ја у првата сезона ме утепа. Стварно? Сега, бе, Прво гледаш како беше се Марија напредува. Шерифовиќ, три пати пробаа да не банираат. Знаеш, дека најдовме девојка да го препее одново, за да не не банираат. Поздрав, Ања. Ања Митич. Поздрав. Дечки, Томски, Стефан Николовски, Return Time, гледајте бе у камерата, бе. А, добро, бе. Чао. Логаут.